63-годишен велосипедист од Брвеница го загуби животот, откако врз него удрил автобус управуван од жител на село Теново, на возраст од 50 години. Сообраќајната несреќа се случила вчера околу 17 часот и 30 минути на патниот правец Тетово-Волковија. Велосипедистот веднаш бил префрлен во Тетовската клиничка болница, каде починал за половина час поради сериозноста на повредите. Сообраќајната несреќа се случила токму на ова место, на само 500 метри од излезот на село Брвеница, и пред неколку месеци на овој локален патен правец загина велосипедист. Возачите велат дека овој патен правец е претесен со оглед на големата фреквенција на возила, каде ретко се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Бараат поголема контрола од сообраќајната полиција. Да се прошири још мало, да има, да идат подобро возилата. И има поголема брзина на вожња овдека. Треба и тоа да се намали. И веќина воза у дејство на алкохол овој пат. И без возачки дозволи, такви случаи се дешаваа. Од СВР Тетово велат дека контролираат, но и казнуваат, особено во овој период од годината, кога бројката на возила е значително зголемена со доаѓањето на печалбарите.